почитувани. Вие сте со стартот на оваа недела и по понеделничкото отворено студио 1, како и секогаш маратонско. И овој понеделник, секако како што и пракса, се дружите со мене, Јана Јосифовска и мојот колега и телевизиски партнер Владко Чаловски. Добар ден и од мене. Како што Јана кажа, ова е понеделник. За еден добар старт на неделата, веќе имаме подготвено богата содржина за време на денешната програма на ова отворено студио од 14 до 23 часот. А што е она што ќе го гледаме? За разлика од претходните денови, денеска нема да ги извоиме оние хайлајци, сепак е нели понеделник, па ова студио го започнуваме со гости. И тоа MVP или најдобриот играч на специјалната олимпијада Горијан Стојковски со Симона Деловска, која што е представничка на специјалната олимпијада која што се одржа за време на овој викенд. Потоа некаде околу 15 и 20 часот овде во студиото ќе разговараме, односно подетално ќе се информираме со нашите колеги Славчо Поповски, секогаш точен, прецизен во своите прогнози за времето, ќе каже што е она што не очекува во наредните денови и секако до кога може да биде точна таа прогноза, бидејќи Славчо колку што неколку пати има напоменато, не сака да шпекулира какво ќе биде времето. Потоа со Дејан Андонович, нашиот колега кој што неуморно ги следи случувањата во светот, ќе анализираме и со него она што е во фокусот. За потоа околу 16:45 да ги отвориме телефонските линии каде што вие ќе можете да го кажете вашето мислење за темата која што ја обработуваме од 17 часот, а тоа е дали е можно реален попис во Македонија. Ќе ги слушнеме секако вашите мислења, но ќе разговараме и со директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. Потоа следува забавниот дел со возење со Вучич, секако емисијата која што не ја пропуштате, потоа ексклузивците со нивните интересни содржини, што ќе ве насмеат, што ќе ви го направат денот поинтересен, а потоа следува Сергеј со својот блог Мода, за да продолжи отвореното студио некаде околу 19 и 15 часот. Нашиот колега и денешен домакин на ова отворено студио, Сашо Ордановски, ја обработува темата за проблемите на трансродовите лица во Македонија. Секако во меѓувреме ќе следуваат и сите оние информативни изданија, вестите на 1ТВ, во 21 часот авторската емисија Лица на Анета Кочишки и некаде околу 22 часот Ордановски продолжува со ете, уште малку проширување на темата со пописот, како до реален попис во Македонија. Негов гостин е, за сега колку што знам, статистичарот Серафимов ги... Мислам да, поранешниот директор на Државниот завод за статистика ќе се спротистават. Може би ставувите, а може би ќе се... Може и ќе се надополнат, така тоа што ние ќе го имаме така. 17. Секако ова беше еден краток увод за она што денеска ќе го гледате на 1ТВ. Ние сега може да одиме со една мала кратка пауза за да ги повикаме нашите гости во студиото и ќе го проследите разговорот. Денеска во ексклузив. Нападната екипата на ексклузив од хистеричната асистентка на Елена Ристевска. Ексклузивно ги дознавате сите детали од настанот. Зоран Василевски, гостин во студио. Зашто ме снимаш мене? Ми ја фрли камерата, ова ми го фрли, ја скрши камерата и тоа е тоа. Еден ТВ го тепаше Сител. Со оваква екипа, со оваков капитен као Стефан, не беше тешко. Гледајте ексклузив. 18:15 часот на 1ТВ. Вечерва во Лица ќе гледате. Кој е Лука Максимович Бели, измислениот лик кој беше најексцентричниот председателски кандидат на Србија? Па Лука е обичен момак из Младеновца, момак кој се бави музиком. Ми смо можда меѓу првим јутјуберима били у Младеновцу, снимали смо те неке скетчеве.
kako aktuelnite srpski političari reagira na nego. Pa normalno da nisu srećni jer 30 godina su na sceni, radi šta im se radi i onda se odjednom pojavi neka dečurlija iz Mladenovca koja im upropasti igru. A cijela ta kampanja na Beli je obična igra na satirična gerila. Sve ono što obično političari obećavaju, samo što smo mi to malo nadogradili. Beli dokaže da su lujeto lesno se manipulira. Čak i kroz tu satiru i čak su neke bake komentarisali je ovoj mukica, oni su ga ostavili ispred vrata. I to govori o tome u stvari da kako se može manipulisati. I togaš koga posle prvi od kruk od izborite završuva na второто mjesto, нештата стануваат сериозни. Pa me onda uhvati pa razmišljam pa maštam kako ću ovo, kako ću ono ja. Beli, projekt ili fenomen? Nisu prepoznali zapravo taj fenomen i šta smo mi stvorili i šta mi predstavljamo. Lica, 21 časot. To ne deka krije me nešto. Ne. Председателот постапува со пошироко толкување на уставот, има апсолутно право за тоа. Да, точно така. И тама работа да нема. Секоја среда со мене Саша Ордановски во печат на неделата заедно со моите гости да ставиме печат на настаните. Еве на назад во студиото и како што спомена претходно колегата Чаловски, во овој блок ќе истретираме почитувани една според нас многу интересна тема, а се однесува на вчерашниот настан, односно турнир во кошарка на специјалната олимпијада на Македонија, 3-3, каде што имаше голем број на учесници, се играа повеќе надпревари, а секако овој турнир беше организиран по повод Европската кошаркарска недела за олимпијада. И токму за тој повод наши гости се Симона Деловска, која што е представник на специјалната олимпијада. Симона, добар ден. И секако како што најави претходно Чаловски, најдобриот играч во специјалната олимпијада во кошарка, Горјан Стојковски. Горјан, добар ден и за тебе. Добар ден. Така, на почетокот ќе започнеме. Симона, ете неколку генерални главни информации за да им доловиме на гледачите за што всушност станува збор. Споменав и јас, турнирот се организираше нели во баскет 3-3 по повод Европската кошаркарска недела. Ајде малку повеќе околу овој повод, па и за надпреварите на Европа. Чинам 15-ти пат е ова. 15-ти пат, да. Значи, ни светот во 35 земји се организира. Од 24 ноември до 2 декември, но поради немање услови кај нас се организираше малце подоцна, меѓутоа се искочи супер во спортскиот центар Борис Трајковски, кај што и всушност ние тренираме секоја недела кошаркарскиот тим. Беа вклучени, значи се организираше 3x3 турнир на едната половина од теренот, а на другата половина имаше полигон за дечиња помали и кои не беа вклучени во делот 3x3. На полигонот мислам дека околу 36 дечиња беа, кои беа подпомогнати од волонтери. Во ДИФ факултетот имаше деца, имаше од НЛБ банка исто кои беа вклучени во овој турнир. И се разбира на другата страна од теренот, беше као главниот дел, 3x3 турнирот, кој беше подкрепен од 3x3 Македонија, кои се големи поддржувачи на специјалната олимпијада. Ни имаат вклучено во неколку турнири до сега кои ги организирале. Горјан е дури дел од организацијата на неколку од турнирите беше. Се покажа, се докажа веќе. Неколку пати се има докажувано. И турнирот броеше околу 18 не волонтери, партнери, кои настапува напоредно со атлетите, лицата со попреченост. И всушност тоа беше инклузивен 3x3 турнир, на кој заедно ние со атлетите, мислам дека беше преубаво, целиот ден го поминавме многу добра атмосфера и се разбира дојдоа гости, не знам, беше Гоце Сав,
Исто така вклучен, да, и многу беше сорно интересен ден. А само ќе ги замолам колегите од режијата што нели продолжиме со разговорот, доколку се подготвени инсертите кои што нашата камера всушност вчера ги сними од турнирот во Борис Трајковски, додека тече разговорот, може и делот гледачите да проследат и она што Симона ни го спомена каква била атмосферата. Подоцна ќе видиме неколку видеа од Гурја, колку добро врти баскет и секако малку повеќе ќе ни раскаже околу неговата авантура и успесите во овој дел. Горјан, ти ајде на почеток вака, од кога започна всушност твојата приказна, односно љубовта кон кошарката? Кога започна да тренираш? Да почнам да тренирам од мали нозе. Дека го гледав Джордан на видеа, го гледав на касети и од мали нозе ми купија кош и почнав да тренирам на кошеви големи и од тогаш си почнав да си играм за душа, за енергија и да си дам максимум на специјална олимпијада, им помагам што можам, дриблинг, ќе ме научат некои совети како да изиграш, кошеви и така. Чекај, Горјан. Што најмногу следиш? Македонска кошарка, Евролига или НБА? НБА. НБА. Веќе го спомна Джордан. А сега во овие моменти пратиш Джордан, одамна е заминат, нели? Не, да ти кажам, он не е заминат заради што е директор на Шарло Хорнец. Добро, ама не, сакам да кажам, не е активен кошаркар. Да, не е. Дали сега следиш НБА? Да, следам. Имаш ли играч кој што сега многу го почитуваш? Го почитувам, да ти кажам, Леброн, дека е он у Лейкерс. А претходно веројатно Коби Брајант си го сакал? Не, не. Не? Не, дека Коби Брајант ми беше... Не го сакав, дека Леброн ми е... Дека ми е... Јас со него го пратев вежбите како скок шут назад, дриблингот и како да знам да му ја пуштам на цеп. Ама знаеш ли што вика Джордан за тоа? Ако има еден кошаркар кој што би го победил еден на еден, тоа би бил Коби. Затоа што ги копира неговите потоа. Така е. А па добро, еве кога ја споменавме веќе НБА, кој ти е освен кошаркар, умилен тим? Мене ми е умилен тим ми е Оклахома Тандер. А од македонските може ли некој да издоиш така си посебна симпатија? Ќе ти ги кажам, КК Вардар. Добро. Работнички, Куманово, Охрид. И Бокотехно. Добро е да им даваме подршка на сите тимови. Така, да, да, им даваме, мора да се, ако сакаат да стигнат до титула, мора да се борат. Да. Ајде малку околу она што вчера се случуваше, еве Горјан, твои впечатоци. Исто така, Симона, да напоменаме дека и во 2019 во март треба всушност да. Горјан и ти ќе настапуваш на специјалните игри во Абу Даби. Да, да. Возбуден за тоа? Горјан има поголемо искуство од мене за тоа. Да, да ти кажам, ја ги имам шетано во Лос-Анджелес, имам отидено и така. На кои тренинг центри беше во Лос-Анджелес? Па бевме у малата сала кај што игра Дел Лига Лос-Анджелес. Во Стейплс? Не, у Дел Лига. Ке ши играт, то ние, играчите кои ќе отидат у НБА ги ставаат таму да се разиграти. Развојна лига, да. Да, и таму. И таму ни однесо, па пошутиравме, го видовме прстените, титулата. Јас седнав на Коби Брајант местото и така. Дојде некој од тие кошаркарски големи имиња или? Да ти кажам, тие шо да прават, ајде. И они се завршени со кошарката. Така. Колку време беше? Во 2015 беше овој турнир во Лос-Анджелес, така? Да, така, така. Беше, мислам дека август и јуни. Бевме 15 дена, имаше све направено со јадење, превоз, не шета, ни покажува колите. Не пречека таму танчерки и така. Танчерките на Лос-Анджелес. Имал велика и тоа да го видиш, Горјан, браво. Да. Исто така да ни кажеш некои впечатоци околу вчерашниот турнир. Па добро, ти кажам, беше убаво, се дружевме, имаше други такмици. Ти беше од тимот што освои второ место, така? Да, да. Бевме екипата Бели мечки. Ја да ти кажам, дав тројка на сирена на стрит баскет со тројка победничка дав.
И така. Браво. Симона, од кого се беше поддржан овој турнир? Па, МКФ, Македонска карска федерација. А исто така КК Вардар беше вклучен, бидејќи дојдоа некои од девојките да како партнери. И се разбира 3x3 Македонија, кои беа и најголеми поддржувачи. И тоа. Од каде се имате учесници во на турнир? Па дојдоа дечки од НЛБ Банка, кои беа вклучени. Не, зборам од градовите во Македонија. Од Прилеп имаше. Или може би имавте и од Балканот јаде. Да, од Тетово дојде една екипа, од Прилеп исто така и во на полигонот беа вклучени уште неколку места. Полигонот подразбира вештини, вежби, така? Да, вештини, да. И волонтерите им помагаат на атлетите да го поминат тој полигон, за накрај да шутираат на Малкош. Интересно изгледаше, да, сорно. Да, да, да. А, Гурјан, што ти ја по-омилена? Односно, што повеќе преферираш? Надпревари на 3x3 или може би со 5 учесници, 5 играчи? Да ти кажам, боле ми е да играм на 2 коша. Дека тоа е најболе. Ке се истрчаш, ке се... ке ти дое убав. Ке изиграш убав напад, ке даеш победничка тројка и така сите ке викат, ајде! Гурјан! Така, така е. А каква, која позиција сакаш најмногу да играш? Племекер. Племекер. Тоа ми е како поземница. Така ми е научена. Дека ја од која тренирав у академија и таму која можев, некош ке ме пуштеа да шутирам и така. Симона, на збор 2 да кажеме, нели, оно што веќе е познато, меѓутоа сепак околу главната цел на специјалната олимпијада, секако неминовно е посветено, нели, на поттикнување, развој и инклузија на лицата со посебни потреби преку спорт и спортски активности. Дали и овој турнир беше 100% инклузивен? Дефинитивно. Значи, стварно имаше цел ден дружба и стварно беше многу интересно, организирано и дечките мислам дека уживаа и ние уживавме. И на буквално смисло инклузија меѓу атлетите и меѓу партнерите и меѓу волонтерите и целата организација и јас мислам дека треба што почесто да се организираат вакви настани и да се промовира ова нашата држава. Повеќе волонтери да влезат во специјалната олимпијада, да подпомагаат на дечките, на и на партнерите, бидејќи луѓето не знам колку се свесни колку ствари и придобивка имаат партнерите од дружбата со атлетите. Навистина ја 2 години сум во специјалната олимпијада и сум презадоволна од мојот искуство тука. Зборам посебно со на тренинзи, на дружби надворот, теренот исто така. Така да, мислам дека повеќе луѓе би требало да се вклучени во ова организација. Да, би се согласила во овој дел, дефинитивно. Од некаде 100 кошаркари кои што се надпреварува за време на викендот, Горијан е најдобриот поединец, најдобриот кошаркар. Што е оно што Горијан го оддели од другите? Освен она клучна тројка која што ми... Епа, астенциите, скоковите, ако можам да дам некои кросовер, ако направи тоа ми е. Значи, прилично ангажиран, а? Да, бе, да, за цела екипа. За сите полиња. Ако треба да дое да ја земе, некој ќе му направам со грб, ќе му се сокријам, за да може он да ја земе. Или ќе му дам на бок, за да може да шутне. Кој е тој кој што прв ти даде поддршката за твојата пасија или хобито кошарката? Епа, да ти кажам, ми ја даде тренерот, Пере. Дека он ми... да си тренирам, да... така е, да си тренирам, да не забушувам. Да одам секој ден на тренинзи. Ама твојата пасија е голема и... Да, да. Нема стопирање, така? Нема, ќе си останам ако треба цела деценија. Ако треба, после ќе се префорам на тренерска, да видам некој клуб, да го земам, ако треба млади, да им дам совет како да изиграат. Така. Одлично. Тоа е таа упорност. Да, овие амбициозни и мотивирачки најави. И ета, јас пред крај би те запрашал, уште оно клучно прашање, да ни кажеш каде научи толку добро да вртиш баскет. Предпоставувам гледачите можеа да видат, бидејќи овде постојано инсертите и од тоа. Од... Е, под мали нозе. Кога почнав со батка да ја користам со раце и од тогаш научив да ја вртам. Еве го. Да, еве може да се види. Одлично го прави тоа, Горјан, да. Епа дека... Еве го.
Дека тоа ти е, дека тоа. Ова е од вчера, Да, од вчера. Кога ќе заврши разговорот, ќе мораш после позади камерите и мене да ме научиш истото дека. Добро, добро. Важи? Добро. Добро? Да. Тука некаде привршуваме. Да, со оглед на тоа што веќе за кратко следуваат минутите за вестите во 14:30 часот. Се надевам дека ви беше интересен на почитувани овој разговор исто колку и нас, а секако еден на ТВ останува на својата цел да третира најразлични теми во ова шаренолико отворено студио. Еден. Така што со мене и со Чаловски се гледаме малку подоцна. Сега кратка пауза, па проследете ги најновите информации со колешката Елена Джугуманова и секако да им се заблагодариме и на Горјан и на Симона за нивното гостување. Ништо, повелите друг пат. И само успеси ви посакуваме и Симона да секоја че за ваши ангажма. После Абу Даби ние ке повторно. Каде идеме? Со медалја. Така. За сега пријатно од нас, односно се гледаме околу 13 часа. Денеска во ексклузив. Нападната екипата на ексклузив од хистеричната асистентка на Елена Ристевска. Ексклузивно ги дознавате сите детали од настанот. Зоран Василевски, гостин во студио. Зашто ме снимаш мене? Ние фрли камерата, ова ми го фрли, јас скрши камерата и тоа е тоа. Еден ТВ го тепаше Сител. Со оваква екипа, со оваков капитен као Стефан, не беше тешко. Гледајте ексклузив. 18:15 часот на 1 ТВ. Вечерва во лица ќе гледате. Кој е Лука Максимович Бели, измислениот лик кој беше најексцентричниот председателски кандидат на Србија? Па Лука е обичен момак из Младеновца, момак кој се бави музиком. Ми сме можда меѓу првим јутјуберима били у Младеновцу, снимали сме те неке скетчи.